Ако прошетките во Грција и традиционалните празнични попусти беа причина за зголемена фреквенција на граничните премини со Грција, оваа година сликата е поинаква. Освен товарниот сообраќај, кој е прилично фреквентен во овој период, други патници речиси и да нема. Пограничните служби велат дека е тивко, а протокот е нормален и без проблеми. На граничниот премин Богородица сообраќајот се одвива без проблеми. Како што гледате, функционира исклучиво товарниот сообраќај, за разлика од минатите години во овој период, значи сега е зголемен некаде за 40%, имајќи во предвид дека грчките погранични премини, што се со Албанија и на Меджитлија, се во прекин, односно нема проток на товарен сообраќај. Поради забраната за патување и мерките предвидени за спречување на ширењето на коронавирусот, проток на патници нема да има до 7 јануари, а потоа грчките здравствени власти повторно ќе одлучуваат. Што се однесува на патничкиот сообраќај е минимализиран, односно минимален број на патници кои што патуваат по потреба од економски причини во влез на државата. Годинава, освен купувањето, ќе изостанат и аранжманите кои што се продаваа за дочек на Нова година и Божиќ во грчките туристички дестинации. Забавата и дружењето ќе чекаат на подобри и побезбедни времиња.